Девет винички села пијат лоша вода. Анализите покажале присуство на бактерии и тешки метали. Од вкупно 37 направени анализи во 11 села, водата од дури 31 примерок е оценета како неисправна. Притоа кај 19 примероци е регистрирана бактериолошка, а кај 12 хемиска неисправност. Главните забелешки се однесуваат на отсуство на резидентен хлор и изголемено присуство на железо. Сите неисправни примероци се на водоводи за кои селаните се грижат сами, односно не се приклучени на градската водоводна мрежа, што е главна причина за лошите резултати. За ова да се смени во тек превземање на селските водоводи од страна на комуналното предпријатие и нивно приклучување на филтер станицата. За оваа година се планира преземање уште на неколку села, пред се тоа е селото Грлени, каде што во завршна фаза е реконструкцијата на водоводната мрежа. Останува уште поврзувањето и приклучувањето на нови корисниците на новата водоводна мрежа. Понатаму останува селото Крушево, со кое што ќе биде фатено целиот тој дел, северниот дел од општина Виница. За сега тешко оди преземањето на водоводите во селата кои се сместени на јужниот дел од Виница, односно така наречените подплачковички села Лаки, Блатец, Липец, Градец и Лески. Веќе наредната година ќе бидеме приморени и со воспоставувањето на регулаторната комисија за утврдување на цени и тарифи на вода, ќе бидеме условени на некој начин да ги преземеме и тие водоводи во тие населени места. До сега Солидарност има преземено околу 50% од селските водоводи. Во сите нив, како и во градот, водата за пиење е 100% бактериолошки и хемиски исправна.